На седницата на Советот на град Скопје, на градоначалникот Петре Шилегов му беше поставено прашање во врска со превозот за учениците од приватните училишта, односно дали и кога може тие да очекуваат бесплатни автобуски билети. Градоначалникот изјави дека град Скопје секоја година обезбедува бесплатни билети за учениците од средните училишта под негова ингеренција, а дека основачите на приватните училишта треба да се погрижат за транспортот на нивните ученици. Град Скопје обезбедува превоз само за учениците од средните училишта што се под негова надлежност, потенцираше Шилегов. Сепак, град Скопје ќе ја разгледа можноста и учениците од средните приватни училишта во градот да добијат бесплатен превоз. Ова го најави градоначалникот Петре Шилегов, одговарајќи на прашање на советничката Светлана Колариќ, која побара овие ученици да не бидат дискриминирани во однос на оние од средните државни училишта. Град Скопје ќе ги испита сите финансиски можности во градската каса за да се утврди дали може нешто да се преземе на тој план, изјави Шилегов.